Сурет Алишан е дел од граѓанската иницијатива 5 до 12 која се бори за подобрување на правата на децата со посебни потреби. Од своето раѓање Алишан е речиси слеп, а пораснал како сираче во дом за деца без родители. Неговата мајка имала комплетно оштетување на видот и не можела да се грижи за него. Како што вели, убеден е дека ќе се подобрат условите за сите деца со посебни потреби. Веруваме дека во соработка со институциите на системот, значи со централната и локалната власт, заеднички ќе формираме работнички групи, каде заеднички ќе ги усагласиме законите, но да достатоците кои навистина беа пречка за подобар животен стандард на оваа категорија на деца, и затоа како организација сакаме да докажеме, покажеме 5 до 12 место за секој има еднакво по сонцето. Глувите сака да победат тишината, а слепите сака да победат темнината. Дајте да им го оствариме тој сон. Сузана Стојановска од оваа иницијатива соопшти дека на овој протест ќе имаат поголема поддршка. Како што вели таа, ќе се организираат работилници и спортски настани. Овој викенд повторно ќе бидеме со шатори пред собранието, овој пат во многу поголем број, со целодневна агенда и активности и работилници за деца со посебни потреби. И повторно ќе им се обратиме на надлежните институции да дојдат, да не видат нас и нашите деца. До сега за поддршката на иницијативата 5 до 12 се собрани повеќе од 30.000 подписи. Тие подготвуваат законски измени и акти со кои ќе се подобри животот на луѓето и децата со посебни потреби. За време на првиот протест, представници на Сдруженијата Расти и Сплотени срца остварија средба со пратеници на ВМРО ДПМН и на СДСМ, како и со представници на различни институции. Сепак тие средби не резултираа со конкретни промени.